од досада. Абе, порано, у време на Бранко и на Љупчо, бе, се знаеше, бе, тоа беа романтични времиња, бе. Кој ќе седнеа тие двајца да се пичкараат на дебата, бе, тоа беше милина да слушаш овој кој ќе му рече на овој: „Бране, ајде, иди, мавни црта, мавни едно виски, па дој ќе правиме муабет.“ Љупчо, не јади говна. Ја барем као тебе не се облакам у генералски шинели, не стојам гол пред огледало да се гледам 2 сата, ти ебам нарцисот да ти ебам. Тоа беа времиња, бе. Ние овој Стево го гледам, иде по луѓе во цела кампања, само ги тапка по рамо. Тоа дека го избра, сега ќе види кој ги тркала. Сме го гледале ние тој филм више. Оваа Гордана, како да беше кандидат на некоја интергалактичка федерација, кога прв пат дојде во Македонија. Не знае кај е. Кавадарци ли сум, Неготино ли сум? Свекрва ми че да видам кај беше, од Кичево или од Кочани. Аха. Абе, овие се исплаши од ВМРО, последниве настапи, не знам дали знаете, со GPS ја пуштаа на говорница. Или овој последниот настап што беше, не знам каде, Охрид, појма кај беше. Значи, GPS-ов откажал и го качија до неа Владко Ѓорчев. Пошо нема село во Македонија што не бил. И се оваа како кажеше, онака како кажеше: „Драги мои“, и овој таму, Прилепчани, Барундовчани, Дојранчани, Курајчани. Нема, човекот си знае, исплашени. Појма немаше дека шефов на незинава партија што ја предложи, дека кариерата ја почнал као асистент на својот татко на факултет. Еј, партијава чиј бивши шеф беше прв братучед со шефот на разузнавање, чиј сегашен шеф ја почнал кариерата како асистент на сопствениот татко на факултет, се пењавеа 2 години за непотизмот на СДСМ и ДУИ. Абе, луѓе, за кого бе ние уствари гласаме? Со кои луѓе бе си имаме работа, бе? Ќе кажат, кандидатите се консексуални. Што значи избрани од сите партии, што значи кој ќе те изберат, сите ќе те ебат од партија. Пошто пази, мора гласовите да се флатат некако. Уствари, кога ќе размислам добро, ние граѓаните сме тие што ги плаќаме, ја плаќаме, плаќаме за нивната консексуалност. А, знам, сега ќе кажете, абе, не, говна, кандидатите си беа надпартиски. Не постои нешто што е над партијата, не овде. И Господ кога дели правда во светот, кога ќе дојде во Македонија, тука кочи, крева раце, те чека. Ако ми даде дозвола партијава од власт да интервенира, кажи, ако не, се седам. Е, затоа решив после избориве, формирав нова партија и сите очекувам да бидете дел, членови таа нова партија, ќе ги растуриме ко цвечки овие другиве. Партијата се вика Коалиција за успешен развој или КУР. КУР ќе ги исполни сите ваши дупки. КУР секогаш стои цврсто зад вас. КУР е вашата иднина. КУР е во вашите раце. КУР секогаш мисли на вас. КУР за живот во Македонија.